Почитувани Роми, почитувани граѓани, почитувани наши муслимани во градот Кавадарци, Росоман, Неготино, Демир Капија и руралните средини. Здружението на тиквешки Роми, согледувајќи ги сите активности од двете политички партии, видовме, слушнавме и слични програми, но како и да е, посебно за ромската заедница во Кавадарци и руралните средини, по наше согледување и во разговор со Ромите, дојдовме до заклучок дека се изјаснија за промени. Односно, ако согледаме негативен став, тогаш ние Ромите сигурно ви тврдам дека ќе немаме ингеренции да допреме до локалната самоуправа и градоначалникот. Бидејќи сите се знаеме како е кога едно ромско семејство кое не е едуцирано и не знае каде да го даде гласот, но ве уверувам дека ромската заедница, почнувајќи од Кавадарци, Неготино, Росоман, селата Криволак, Пепелиште и другите, ќе разберат дека каде е централната власт, ние мораме и сме должни да бидеме со нив. Односно, да гласаме, бидејќи ќе немаме, рековме, како прво проект за едукација на Ромите, образованието, социјалниот статус на Ромите и како фекална или канализациона сфера, односно сето тоа да има колектор и слично. Затоа, гласајте си слободно, без никакви притисоци, без некој да ви каже за кого. Одлучете се сами и ќе повторам, ние сме малцинство, што не зависи многу од нас, но треба соработка, бидејќи ние не сме малку. Имаме со право на глас 850 гласа, што значи дека овие 850 гласа ќе придонесе за централната власт, односно моментално сега за општина Кавадарци, каде што на овој втор круг се надеваме дека ќе победи Бетијан Китев.